Добровечер, се вклучувам, повторно зборувам за една актуелна економско-политичка тема, тоа е Осака Кансаи самитот Експо во Јапонија, каде државите од цел свет ќе имаат своји штандови. Не знам дали ние ќе учествуваме, а треба да учествуваме. Тие треба да бидат еден вид реклами, промотори на државата, да привлекуваат инвеститори, туристи, да има развој во областа, во разни сфери на општеството, напредок, афирмација, и тоа треба да им помогне државите да економски и финансиски, нели, да се збогатуваат, односно да влегуваат пари во буџетите на тие држави. За таа цел треба да се учествува на ваквите самити, да биде изработена детална анализа, стратегија, да бидат изработени детални анализи, стратегија и план, да се учествува, да се вложи, а тој влог во иднина ќе се враќа со камата. Осака Канзаи Експо почнал на 13 април и ќе трае до 13 октомври. Ќе доаѓаат политичари од цел свет, лидери, државници. И треба и ние да учествуваме, кажав. Не знам дали ќе учествуваме, треба да учествуваме. Со правилно претставување, тоа може да биде од голема корист за државата и народот. Да ги видиме резултатите од Осака Канзаи самитот и до следно обраќање. Поздрав!